Ново електронско наставно помагало им стои на располагање на наставниците, учениците и родителите. Министерството за образование и наука го презентираше агрегаторот на едукативни видеосодржини eduvideo.mon.gov.mk, интернет страна на која може да се споделуваат и гледаат видеосодржини поврзани со темите од наставните програми кои се изучуваат во основното и средното образование. Заменик министерот за образование и наука вели дека на овој начин значително се унапредува и станува поинтересно, покреативно изучувањето на наставниот материјал. На порталот може да се поставуваат видеосодржини снимени за време на реализација на часовите од страна на наставник, може да се тоа нови лекции, план од помината наставна тема, изведување на извесен експеримент, решавање на проблемски ситуации и слично. На тој начин учениците можат полесно да го совладуваат материјалот, односно да бидат поттикнати на размислување од она што е прикажано во видео материјалот. И самите да дојдат до одредени решенија, заклучоци и конечно до мотив да реализираат ист или сличен експеримент или процес. До сега на страната за помалку од еден месец се поставени 954 едукативни видеа направени од наставници, ученици и родители. Сите видеа се достапни за заинтересираните, оние кои сакаат да поставуваат нови содржини, потребно е да се регистрираат. Секое видео, пред да биде достапно, се проверува од тим на Министерството и Бирото за развој на образованието. Ристовски очекува овој агрегатор да заживее, да се полни со нови содржини и да им биде од вистинска корист и на наставниците, и на учениците.